Нов предлог закон за правична и соодветна застапеност достави во собранието председателот на Алијансата за албанците Зијадин Села. Тој рече дека ова право произлегува од Уставот и е предвидено со Охридскиот договор. Додаде дека предложениот закон ги представува граѓаните и им ги реализира нивните права, а не закон колку да има, кој според него има цел да го направи неприменлив. Според Села, овој закон е кауза на Алијансата за албанците, со која настапиле и на изборите во 2020 година, бидејќи станува збор за право на граѓаните, а не на политичките актери и владите, и како такво треба да се почитува. Përveç përfaqësimit etnik, është i parapare dhe përfaqësimi gjinor. Përveç përfaqësimit gjinor, është i parapar edhe përfaqësimi i njerëzve me nevoja të veçanta. Kuptohet në këtë ligj, risia është në disa kushte që parashihen, enti statistikave, përveç që është ent i cili merret me aspektin e regjistrimit dhe statistikave, përfshihet direkt në ligjin për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, është institucioni i cili pas mbajtjes së çdo regjistrimi ndan një dokument për çdo institucion në nivel qendror. Лесно е да се пишува список на желби од опозиција, вели председателот на Влен Изет Меджити, според кого тоа не го направиле ниту Села, ниту другите, кога биле дел од власта. Меджити повика законот доставен од владата да биде поддржан од сите албански пратеници, со цел да се обезбеди двојно мнозинство на немнозинските етнички заедници, познато како Бадентер. Edhe zoti Sela kemi pas shumë mundësi të kalumen, po nuk kemi bërë zgjidhje, nuk kemi sjell ligj për përfaqësimin adekuat. Tash më ul anësh edhe me shkruajt dëshira është lehtë, po ato duhet të jenë kur të jesh qeveri, duhet të negociosh me partnerët e qeverisë, të imponosh zgjidhjet, edhe ajo që është më rëndësi pas 25 viteve për herë të parë këtë çështje zgjidhet me ligj. Pra ligj për përfaqësim adekuat të shqiptarëve në administratën shtetërore dhe publike. Dhe për herë të parë, pra nuk do mirën drejtoritë, ministrit, po do mirët qeveria, trupi koordinuesi do udhëheq zëvendës kryeministri i parë. Инаку законот за правична и соодветна застапеност, откако помина во Венецијанската комисија, владата го достави во собраниска процедура. Предлог законот најпрво ќе се разгледува во матичната комисија, а потоа ќе оди пред пратениците, со можност за дополнување со евентуални амандмани. Иако законот не предвидува санкции за негово непочитување, властите велат дека координативното тело на владата дополнително ќе ги прецизира преку спроведување на подзаконските акти.